сега е време да го вклучиме. Деканот на Факултетот за безбедност во Скопје, професор доктор Никола Дујевски. Професор Дујевски, добро утро. Добро утро, поздрав. Благодарам, ја знам дека вие сте ранобудник, бидејќи таква ви е професијата и така натаму, предавањата веројатно почнуваат нешто подоцна. Но како еден од еминентните експерти за безбедност, сакав малку да поразговараме за сите последици и за овој нов бранд на тероризам кој се појавува во Европа, кој што за нас стана некако прилично акутен и невралгичен после информацијата дека терористот во Виена, Куитин Фејзулај, има потекло од Република Северна Македонија. Прво, да ве прашам, беше ли очекуван и на што се должи овој бран на, да кажем, заострување на терористичката ситуација, особено во Франција, гледаме во Австрија, во Германија и така натаму, и што може да се очекува, каде тоа понатаму ќе оди? Благодарам. Дали е очекуван, веројатно службите постојано треба да бидат подготвени, инаку за мене не е ништо ново. Нападнати се повторно големи градови, нападнати се самите центри на тие градови. Целта која што се сака да се постигне, терористите делумно ја постигнуваат со тоа што цел свет за неколку минути дознава за нивните активности. Инаку, јас сум сигурен дека службите во Европа, особено во изминатиот период, посветуваат сериозно внимание. Тие се свесни дека проблемот е тука. Проблемот не е на Блискиот Исток, туку луѓето кои што напаѓаат се тука. Тие тука живеат, тука растат, едноставно јатаците им се овде, имаат сериозна поддршка во средината во која што живеат, мислам на луѓето кои што се поистоветуваат со нив по убедувања, по начин на однесување, можноста за пристап до оружја е и текако достапна. Тоа значи дека во Европа и понатаму ќе се соочуваат со вакви предизвици. Всушност, младите луѓе, за жал, не ја добиваат потребната поддршка за нивна дерадикализација. Се повеќе млади луѓе од одредена вероисповест, да не алудираме на исламската, меѓутоа факт е дека голем број на поддржувачи на исламската држава или речиси сите се од исламска вероисповест, прибегнуваат кон тоа да ги напаѓаат дури и средините во кои што тие живеат. Видовме од овој случај во Виена дека тие се тука, таму се родени, таму се школувале, таму растеле и еве сега на кој начин одговараат на државата. Уверен сум дека ова само негативен тренд кај младите. Сигурен сум дека нема поддршка кај повозрасните во тие групи. Нивните родители, нивните дедовци апсолутно не се занимавале со вакви прашања. Како го поврзуваме тоа со нашата држава? Мислам дека Македонија во оваа ситуација не може многу нити да помогне, нити да одмогне. Ние ќе помогнеме како служба, веќе се огласи од Министерството за внатрешни работи, дека преку меѓународната полициска соработка ќе ги дадеме сите потребни податоци со кои што ние располагаме. Но повеќе од тоа не можеме. Видовме вчера дека тоа момче од цело Челопек воопшто не бил во Македонија, ниту пак имал контакти овде. Што не значи дека нема поддржувачи на ваквата идеја и на ваквиот однос на младите луѓе овде во државата. Ние исто така, како и во Европа, треба да се погрижиме. Младите луѓе кои што се радикализирани, а имаме такви заради случаите Келија 1, 2, 3, кои што се овде, навремено да ги дерадикализираме, да не ни се случи, затоа што и Скопје е голем град, затоа што сме во услови на светска пандемија, кога разбирливо еден добар дел и од безбедносните служби се насочени кон некои други прашања, да ни се случи напад сличен како што се случува во Европа. Дујовски, да ве вратам малку на претходни дел од ова што го говорите, а што е многу занимливо. Именно улогата на тајните служби околу следењето на состојбите во своите држави. Со терористот од Виена беше јасно од оно што се објави дека тој веќе бил на црните листи, дека веќе и лежал за кривични дела поврзани со тероризам,
дека наводно поминали низ програмата за дерадикализација во затворот каде што лежел и дека е пуштен практично и предвремено до издржување на казната, а притоа со сите тие мониторирања сепак успел да шета низ Европа во Словачка да набави муниција, пушки и така натаму, да има еден круг на поддржувачи околу себе и така натаму. Што е вашето мислење, сепак не се работели за голем пропуст на австриските тајни служби, бидејќи од она што излезе како информација таму и нема премногу, мислам дека се објавиве цифра од 90 луѓе кои што се наоѓаат на листите за постојано следење, каде што бил и ова момче. Сепак не се работели за голем пропуст на австриските тајни служби? Не, не може така да се толкува. Јас би рекол дека ваквите лица многу тешко се контролираат. Нивната дерадикализација многу тешко оди. Затоа што нивните уверувања се навистина силни кон тоа што го прават. Австријската држава превземала соодветни мерки. Впрочем, и брзата реакција на полицијата и самото действување врз едни од подсторителите, апсењата кои што веднаш после тоа се случија, говори за тоа дека системот не потфрлил, барем не во моментот на брзо и веднаш разоткривање на ова кривично дело и да се превенира состојбата да не излезе од контрола, да не се случи на друго место. Многу повеќе снимки гледаме како терористите ги напаѓаат недолжните граѓани. И тоа е разбирливо. Граѓаните снимаат, објавуваат на социјалните мрежи, тие стануваат вирални и така натаму. Но речи си никогаш не дознаваме на кој начин полицијата действува врз тие луѓе. Тоа веројатно би требало да биде еден од моделите за кој што треба да се размислува, затоа што едноставно одиме во фаза кога тие млади луѓе нема или едноставно не постои начин државата да ги одврати од тоа што тие намислиле дека можат да го прават. Но се разбира, сетот на мерки кои што мора да бидат запазени, строгата контрола на кој може да има пристап до оружје, начинот на кој што ќе се продаваат, па дури и во државите кои што не се загрозени, еве Словачка, не е загрозена како што е загрозена Австрија или Франција, меѓутоа таму веројатно оружјето е многу подостапно од колку малку по на запад, па затоа го набавиле од таму, но денес е тоа индивидуално. Потребна е мобилизација на општеството, да се согледа проблемот. Зошто тие млади луѓе кои што имале можност да се школуваат во современиот свет, се одлучуваат да заминат на сосема друга страна и да се однесуваат сосема поразлично од начинот на кој што е прифатено за нормално однесување кај еден огромен број на луѓе кои што живеат во таа средина. Дали се тие социјално отфрлени? Не, не се. Или барем сум уверен дека не се. Пред неколку години кога беа нападите во Белгија, дознавме дека во она Локерен предградија на Брисел постојат навистина гета во кои што тие луѓе живеат сосема поразличен живот. Меѓутоа денес овде е прашањето друго. Можат ли социјалните служби, можат ли верските заедници, можат ли микросредините во кои што тие луѓе живеат да помогнат, затоа што не е прашањето само единствено на безбедностните служби. Тие треба, се разбира, да развиваат соодветни програми, како што е и комисијата Кајнас, меѓутоа и бројните проекти кои што ги има, а се поддржани од Европската Унија. Но ако не се подготвиме за целосен и се опфатен одговор на сите служби што се засегнати со овие прашања, нема да успеат ниту безбедностните самостојно, ниту верските заедници самостојно, ниту правосудните органи самостојно. Значи, за се во ова, потребно е луѓето да се контролираат и да бидат едноставно поддржани, да се напушти идејата дека малкумина кои што поддржуваат војна можат постојано да предизвикуваат страв и непознаница за иднината кај оној огромен број на население кој што живее во мир. Професор Дујовски, веројатно ќе се согласиме со вашата констатација дека се работи за поединечни инциденти, дека тие во суштина, во својата заднина ги немаат социјалните проблеми, туку се работи веројатно за една ниво на екстремна идеологизираност, ако сакате, со држини и со идеи кои што ги носат во овој тип на радикализам. Сепак, кога веќе влегуваме во на полето на идеите, јасно е дека овој најсвеж бран од тероризам во Европа со неколку инциденти во западноевропските земји, пред се во Франција,
толеранција следува како последица на објавувањето на карикатурите на Шарли Ебдо во Франција и на ова заострување на речникот помеѓу Франција и неколку, да кажем, големи муслимански држави, меѓу кои Турција, Малезија и така натаму, и тоа од највисоките нивоа на една конфронтација жестока. Значи, доаѓаме повторно, се враќаме на теренот на судирот на идеите. Може ли, кои се границите до кои Европа може, особено Западна Европа, може да се прилагодува на барањата за некои теми во нивните обштества да не се разговара, иако цената што е платена во Западна Европа за тој тип на слобода на говорот и така натаму е висока во историјата. Со други збори, има ли некаква средна граница во која ќе се најдат двете страни, едната почувствителна, другата со необходност да сите теми треба да се разговарат и така натаму, за да не произведуваат овој вид на радикализми? Да, се разбира дека има. Впрочем, станува збор за два сосем различни концепти. Концептот на слобода, на демократија, на слобода на вероисповест, слобода на говор и така натаму, кој што е запазен во демократскиот свет, и сосема поразличниот, затворен во себе свет во кој што и текако има моќ, пари, пристав до многу ресурси, а е поддржан или од исламската држава. Може би моделот кој што го применува Шведска во оваа ситуација би бил применлив и во другите држави во Европа. Таму инклузијата на различните вери, раси, етникуми, национална припадност, социјална припадност, образование и така натаму е подигнат на едно повисоко ниво. Обштеството се смирува на тој начин што ги приближува овие различни концепти на Западот и на Истокот, или на христијанството и муслиманството, ако сакате, со тоа што седнуваат и разговараат. Има може би 100, а може би и повеќе од 100, само во Стокхолм, такви канцеларии во кои што луѓето, поддржани од обштеството, седнуваат и разговараат за овие прашања. Па можете да сретнете луѓе од буквално од сите раси, од барем 30 различни националности, кои што седат постојано и разговараат. Тоа е веројатно еден од концептите кои што може би би можел да биде применлив и за француското, и за другите обштества. Франција е отворена земја. Гледате дека апсолутно не постои некоја посебна разлика помеѓу различните националности, верски припадности, па дури никога станува збор за спортот, културата, музиката и се друго кое што е одлика на една современа држава. Вклучени се луѓето, интегрирани се. Станува збор за навистина ограничен број млади луѓе. Потенцирам, млади луѓе, овие што ги нападна Виена, Париз, беа луѓе на 20, 25, 30 години. Не се луѓе кои што се на наша возраст, кои што апсолутно имаат семејства, имаат обврски, имаат поинаков живот. Овде станува збор за концепти за кои што треба да се градат дополнително политики. Сигурен сум дека доколку се отвори уште повеќе оваа дискусија, овој диалог помеѓу различните култури, ќе се најде некаков заеднички јазик. На тие млади луѓе да им се помогне, затоа што станува збор, јас сум уверен, за промени, а не за проценти од населението кое што ги поддржува ваквите активности. Па и овде на Балканот. Гледате дека се ограничи тој број, дека до околу 100-150. Ние живееме во Македонија, која што и за ова што го говорите за западноевропските култури, за тамошните културни сцени, тоа кај нас живее со децении. Може би и нашите искуства се вредни за придонес во таа смисла. Македонија и со членството во НАТО влегува во еден ризик да биде цел на терористички напади. Еве, затоа за крај би сакал да ве прашам, кој е овдека опасноста, па дури и тоа условно речено можноста од изведување на такви напади, бидејќи овдека би се рекло дека и покри стандардните политички проблеми, па дури и меѓуетнички проблеми кои што се прилично деескалирани, радикализацијата на овие исламистички линии не мора да биде водена ниту од актуелната состојба, ниту од состојбата на политичката сцена. Таа просто има други извориште и други цели кои што не завршуваат на нашите, па дури ни на европските граници.
граници. Каква е состојбата во Македонија по ваша проценка во оваа смисла опасност од евентуален некаков непријатен акт со позадина која што се случува деновиве во други западноевропски земји? Многу сте во право и сакам уште еднаш да го потенцирам тоа што вие претходно го говоревте. Ваквиот начин на однесување и овие дела никако не се поврзуваат со политичката состојба, со меѓуетничките односи, со некаква нетрпеливост внатре во општеството. Станува збор за сосема поразличен проблем. Каква е состојбата кај нас? Нема безбедно општество или нема бескрено безбедно општество, сите општества се загрозени, бидејќи поединците имаат пристап и до оружје, идеите им се тука, познати им се. Меѓутоа, службите во изминатиот период имаа неколку успешни акции во кои што беа превенирани вакви. Се сеќавате од пред можеби 2-3 месеци во Куманово. Пред тоа, едноставно на Балканот се научивме дека мора да соработуваме. Па размената на информации кои што сега кај нас е се уште се гради со НАТО, ќе донесе до тоа да имаме многу појасна представа каква е реалната состојба поврзана со младите луѓе кои што се повратници од боиштата. Меѓутоа, соработката која што со години ја остваруваат балканските служби, зборувам македонската, албанската, српската и другите служби во регионот, води кон успешни акции. Се следат луѓе од повеќе држави и се превземаат мерки. Беа спречени на вистина големи планови, особено со фудбалскиот надпревар во Албанија од пред 4 години. Потоа дејствијата на Косово, еве и кај нас се разбира. Има, тие луѓе се тука. Меѓутоа, општеството превзема ограничени, се разбира, активности, затоа што ние сме мала држава, ресурсите ни се толкави. Меѓутоа, овој диалог што се води помеѓу заедниците, верските заедници, службите, еве вклучени се и медиумите, новинарите во едни проекти кои што ите како ги има во изминативе година, 2-3 кај нас во општеството, а ќе продолжат уште повеќе да се развиваат и да бидат активни во наредниот период, говори за тоа дека во овој момент не постои ниту една причина да веруваме дека Македонија ќе биде нападната. Барем не од лица кои што се одовде од Македонија. Затоа сум уверен дека службите имаат добра контрола врз сите кои што се овде, а и случајот Келија придонесе многу превентивно да се делува во тоа. Дерадикализацијата кај лицата од Македонија, јас би рекол дека оди полесно во однос на дерадикализацијата на луѓето кои што се на запад. Професор доктор Никола Дујовски, декан на Факултетот за безбедност при Скопскиот универзитет, ви благодарам и во оваа прилика. Вие сте секогаш непроценливо вреден соговорник кога се овие безбедносно, па и политички теми во прашање. Се надевам дека ќе се видиме во студиото во скоро време, а не овака јас преку два слоја на заштите, а вие и уште и со монитор пред вас. Ви благодарам, професор Дујовски. Благодарам и јас со задоволство.